И почнува knife рундата, така да се префрламе in game. Ова Good Gaming машини на трейн, звук нямам ли? Има, има звук, само да се фристайл. Да, да, да. Дечки во чат, слободно пишете што мислите кој ќе биде победникот помеѓу овие два тима. Ние мислам дека си го кажавме нашето. Да го направат овој knife game да видиме. Планираат да ги изненадат тимот на Good Game, играчите на машини, да добијат некој backstab. Еве го Стайл пробува да ги бейтне кон B сајтот преку конектор. Дека тимот на машини знаат што се случува. Ти турс у чат, колку добро ја управувам камерата. Оу, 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 оу. А, но 8Kid buyout. Саче кушо од позади му направи, но сепак се враќаат Киксан и Пауерди. 4. Го бркаат Зајро, Зајро. Да, сега не, The Fly, извинете. The Fly. Станува 2 на 4, сега е 3 на 2, од кои двајца играчи од Good Game се low HP, 2 на 2. Камбек? Имаат предност тимот на Good Game со Дани што е на 100 HP. Дани прими еден хит од страна на О, outplayed. Outplayed. Тој stair play. Оу, сеньор. Assassin's Creed од страна на Киксан врз Сеньор Ват. И тимот на Good Game ја земаа knife рундата, сега да видиме која страна ќе ја изберат. ГЛХФ имаме од двата тима. Брат, не знам кој ќе тепа, добро. Те прашав што мислиш, не? Дали брат, знаеш, добро, никој брат, не знае. Брат, као actually брат. Да видиме сега што ќе се одлучат, ете изгледа ќе стејнат, односно ќе останат на CT сајдот, додека тимот на машини се терори. И идеме лайв сега првата рунда. Не, како ти, не знам дали играш често мапава, али која ти е омилена позиција, да кажеме, да На мапава играш? за чување? Да. Ако сум кантер? Да. Дефинитивно кај Б, тука кај хечо да си седам, да си кампам. Според тебе? Мене ми е Pop Dog најинтересна, На Pop Dog? зашо таму можеш да правиш работи и ако имаш добар buy, ако имаш слаб buy со шотган или со дигл, можеш да правиш многу интересни. Внатре влезеш во Pop Dog Да, и во чекаш? Pop Dog, да. Еве, тоа пробува да го направи Powerdy, но Nuger Child го пречека со прекрасен хедшот. Да, само Child може да го викаме. Bubblegum. 8Kid игра доста блиску до lower тука, кај што ќе ги пречека играчите на машини. Со Зевс, 8Kid, спремен да го пречека овој пуш од машини. Се имаме еден што пуша горе од кај upper. Таму мислам дека го чува неговиот соиграч. Не, сепак двајца гледаат на истата позиција. Гледаат, но изгледа, со две пиштолчиња Styles. Дани гледа на кај upper, додека Bubblegum еден го наоѓа. Да, сега мислам дека нели мора да влегуваат, Bubblegum ја има целосната информација дека А сајтот е празен, сега мислам дека само прават фейк, дали се спремни, Child со прекрасен еден кил. На машини со 4 према 0 од kills и сега Дани останува сам со тој дигл. Дали ќе го сейвне да видиме? Не, Bubblegum со уште еден хедшот ќе го земе тој дигл и ја завршуваат рундата фантастично со 5 kills спрема 0. Да, овде беше најважно Bubblegum со неговото одење на А сајтот, го пронајде едниот кил и ја доби информацијата дека е целосно празен, се повлекоа одма играчите на машини. Сега имаме full 5 deagle buy од страна на Good Game, да видиме некој Хуан Дик, дали ќе имаме. Дека тимот на машини има три калаши и два Мактена. Па ќе биде изгледа А пуш. Дали ќе биде Bubblegum? Прават демедж многу врз Дани, но недоволно. Styles ја отвара оваа рунда со кил врз Стеф. Powerdy сега тука, дали ќе бутне агресивно, дали ќе најде one tap, сепак не, наоѓа малце демедж на 82, го спушта Bubblegum. 8Kid си го чува сам овој сајт, но целосно е празен, така да нема потреба од ротација или некој да доаѓа да го стига. Z-Fly, буши низ смокот. Најде Styles еден Мак-10 во своите раце, додека Z-Fly направи демедж, става бомба врз Powerdy. Тиме сега играат споро, изгледа ќе ротираат тимот на машини кон Б сајт. И ете го Child го убива Styles кој го дочека смирено, сталожено кај Поп и сега Bubblegum добива уште. Дани. Дани со тој перфектен one dig врз Bubblegum и сега станат играчите на машини веќе влегоа на сајтот да видиме. Не го проверуваат, 8Kid! 8Kid е тука позади нив, никој не проверува. О, се проверува, но 8Kid добива Не оди некако да свртеш, што? What the Ејткит! What? Што беше тоа од Ејткит? Каков клач од него шо... Каков Ги промаши сите куршуми, гледаме Стайлс. Тој тригер дисциплин што го викаат, толку добро го изигра Ејткит. И таа ротација од 180 степени што не можеше да го убие, Сеньор Ваки искористи, доби три килс. Сега гледаме одма во Стайлс имаме, во раце на Стайлс Бизон, а во рацете на Пауерди имаме Негев. Дани со Зевс кил ја отвара. Child во Поп Дог беше тоа или? Мислам дека да, да не ви излажам. У, сега агресивно. Влегува преку iPhone, очигледно Дани го чисти Zfly, сега знае дека еден од терорите изротира кон CT сајтот и сега ќе се движи кон B, а тоа е Сеньор Вак. Да, крајот додека проверуваат Стайлс пука преку смокот Ivy. Видете колку агресивно ќе биде овде Сеньор Вак. Вак. Сеньор Вак отиде баш од рака овој дуел, сега остануваат сами двајца. Остануваат 4 на, тоест 5 на 1. Тимот на Good Game против Машини, да видиме Bubblegum дали ќе добие сега. У, тоа беше Негевот падна. Или тоа M249. Добро. Во секој случај, добие еден не кил. му отиде баш од рака тоа оружје, требаше вајда да се задржи со P250-то. Да, можда требаше и со тоа, не беше, не очекуваше, ама ете, тоа е два. Момент, тоа ќе админ, значи имаме мала пауза. Да, може да се вратиме кај нас. Значи 2-1, видовме како Good Game се враќаат од таа една рунда што ја изгубија многу лошо, тој пистол раунд, дали, сега да не кажам дали строла, но Да, нешто чудно се одвиваше, но следната рунда пак со следната Дигл тие од тоа. пет Диглс се вратија. Не знам како не го Ненормално. проверија тој агол, тој е еден од најчестите за проверување. Да, да, тоа мора да се провери, ама ете, тимот на Машини не беа доволно свесни дека може некој играч таму да се крие. Така, а Спремни се сега. Спремни се назад играчи, така да се префрламе назад во гемот, иначе здраво Зоки, како си ми? Видиме што не очекува оваа рунда, гледаме half buy, не баш half buy, одредени играчи, Сеньор Вак имаме со Машини, но тимот на Good Game со молотови не им дозволуваат да влезат. Дане дали ќе провери одма под него, Да, не успева да го искорегира својот спреј, го наоѓа и вториот кил Зифлај, исто и тој го губи својот живот. Сеньор Вак дали ќе очекува Еткит, одличен Сеньор Вак мувмент од негова страна и не знае дека е позади него. Колку агресивно изигра оваа рунда тимот на Good Game, не им дозволија нигде да влезат со тие молотови, со тие бомби и флешки. Но еве сега тимот на Машини имаат пари, купуваат еден Крик, три AKs, и да видиме сега Bubblegum купува еден Галил, додека од страната на Powered имаме Auto Noob и Styles која игра со ПП Бизон, два калаша и една МК. Налета тие молотовс, тимот на Машини уште седат во тој Т-спаун пред Т-мейн, додека Дани испуша преку Ivy, го најде Bubblegum и сега слободно може да изротира назад, додека ја доби цела информација што му треба да знае дека да се врати повторно со уште еден one tap врз Zfly и сега остануваат 4 на 2 тимот на Машини против Good Game. Styles продолжува со овој Бизон не се да игра. Мрдна од ова место тимот на Машини. Да. Styles Како да очигледно неќе да го промени своето оружје, врши работа. У, со Ете, Крик, убав Child. хедшот Child врз Styles, конечно паѓа Бизонот и сега остануваат Да тројца видиме живи дали за Good Game. Како они да ја чуваат бомбата од кантерите, име што ќе направат, дали очекуваат, изгледа знаат дека тимот на Good Game се агресивни, знаат дека пушаат, затоа играат вака поспоро тимот на Машини, кој мислам дека сега влегоа, се наоѓаат кај Showers и ќе движат кон B site. Таму ќе ги пречека. Power Power со убава со позиција со аутото. АВП-то, гледа и горе и доле, односно единствениот влез кон овој upper B. И сега има Child дека Уф, Не. Power со ауто снайперот пре со добар easy за 2 Child. Па, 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 и го. Стеф само станува и сега на Стеф овде сега влегува знае без кај е бомбата. едниот Хантер, го пројде, го погодува. 4 за 34. Но тоа не е доволно. Четките. 4-1 за Good Game. Да, 4, значи гледаме добри пикс, добри плейс и сега имаат две АВП-ња, еден ауто и два калаша тимот на Good Game, додека тимот на Машини се сега повторно во таа еко фаза. Така, некако како да не излегува таа еко фаза, гледаме Bubblegum повторно со 950 долари останати на него, има армор, сите останати негови се со 2000, видиме само Пауърди со еден кил. Наоѓа и вториот, но го гори молотовот скоро целосно, мора да се повлече, не успеваат да го пронајдат ни смокот. Најде два кила и одма се повлече назад, но не целосно, дали ќе очекуваат дека е волку блиску. Сака да игра без скоп. Но мислам дека не се гледа горе, но продолжува агресивно да игра, не ми се верува. Пауърди го наоѓа едниот кил, конечно е смирен од Стеф, но Стеф го губи после тоа својот живот и Едкид ја затвара оваа рунда со две убиства. Си ги поделија тој Пауърди сите пет играчи на машини. Пауърди со тие три kills. Сега сме 5 спрема 1, да видиме, имаат бај тимот на машини, тоа се четири калаши и една АВП, додека лоудаутот е исти за тимот на Good Game. Сега како ќе ротираат, што ќе прават? Сега изгледа доста поспор геймот, или еве Пауърди пуша преку Ivy, пробува и го наоѓа Child. Таму го пика, сега да имаш дали ќе се повлече, да, се повлекува Пауърди. Дани со тој нейт над Поп Дог му прави доста демедж, го остава на half HP. Киксан го забележа Bubblegum, сега ќе го има на one, да, на one tap, така е. Сега повторно тројца само остануваат живи, никако да успеваат да се трейднат играчите на машини, само ги губат дуелите. И после тоа се голема загуба, Киксан продолжува својата агресија, наоѓа втор хедшот, Стеф конечно убива еден Стайлз, но Дани, исто и Стайлз и Дани со no scope. Му влезе во џигер. Гледаме дури две АВП-ња, еден ауто снайпер тука од играчите на Good Game, 6-1 се во предност. И финансиски гледаме дека немаат проблем дури и да изгубат неколку рунди, освен Стайлз, сите останати се со сериозен капитал позади нив. Така. Три Мак-10-а, продолжуваат да купуваат машини, иако немаат поставено C4. Пушка влегува сега кај сендвич, се наоѓа, ау, Bubblegum на тој паѓа. Дани продолжува да го сопира овој пуш на А, односно на било која страна на мапата. Стайлз тука пука кон електрик, таму се наоѓа Флај. Сега мислам дека го брка тој молотов, но сепак не, од другата страна е заглавен. Стайлз веќе му е преку глава, целосно го оттргнува од мапата оваа рунда Зифлај. Конечно наоѓа Child едно убиство, сега и второ, но Стеф останува последен сам во Showers против тројца. Иако го имаат C4-то, некако доста пасивно играат, барем овој дел од рундата играчите и не се играчите на Good Game, неќе да даваат ризици, никој не пуша агресивно за информации, така да само ќе го почекаат, целиот притисок е врз Стеф, он треба да ја постави бомбата. Ми изгледа ќе иде, ќе проба тоа да го направи, нема да проба да сейвне. Го слуша сега Стеф Стайлз дека е тука. Пробува со прифаер, но Стайлз, што беше тој джамп шот од страна на Стайлз? Каков jumping headshot му даде Стайл на Стеф? Што не му дозволи да го убие, ниту да ја плентне бомбата. 7-1. Зифлај за малку ќе беше Джеймс Бонд, сепак се спаси од тоа. Има една асистенција. Видиме, продолжува оваа агресивна игра овде на Good Game, но враќаат со дополнителна агресија сега машини. Рашкон бе, се испоблокаа за смоковите, да видиме како ќе се снајде. Не го виде таму горе. Како не го гледаат, како не го гледаат, не ми е јасно. Дали ова дежа ву за 8Kid? Не, не мораше ни куршум да пукне 8Kid. Само им даде, само им ги тагнуваше на мапата каде се наоѓаат и ја остави работата да завршат другите негови соиграчи. Вау. Два пати веќе ставен во истата позиција и два пати ја победува рундата, јас до сега не ја победуваше нешто посебно за својот тим, но ги даваше информациите да знаат кај се наоѓаат противниците. Продолжува оваа игра со два снајпери и еден ауто снајпер. Тоа е тактиката, изгледа. Тактиката, имаат премногу пари, не знаат што да прават со нив, така да. Така да дозволено ми е шо како Да, и гледаме дури агресивен со поп флеш си влегува, таму беше, мислам дека тоа Дани. Да, ете го, А, не, не Дани, се извинувам, Киксон. А Дани продолжува агресивно, не го очекуваа, врз смокот пикна. ја отвара оваа рунда, Zifly во базата го загуби својот живот, толку уплашено, да кажем, играат. Некаде некој на 13 HP паѓа Child. Bubblegum и тоа е некако уплашен, за малку ќе го убиеше својот соиграч, но сепак ја израмнуваат до некаде ситуацијата, но видете го овој пуш на Ivy, влезени се еден автоснайпер и еден AWP целосно во базата на терорите, односно на машини. Дани проба да го најфне Сеньор Вак, но Паверди со фликс ги убива двајцата, и Сеньор Вак и Стеф. Eight-Kid, не мислам. Eight-Kid повторно на оваа позиција, АФК си чека. Леле, Паверди уште е овде како кантерите да се терори, значи они прават пуш, значи Да. Сакаат да завршат партијата што побрзо, така е. Bubblegum празен е сајтот, сега ќе проба да пронајде бомбата, но тука го чека Молотов, го чека AWP и еден автоснайпер што волбенга преку тој цит. Има Bubblegum дали ќе испуша сега, дали ќе пронајде. Го видоа, мислам дека го забележаа таму. Не сум сигурен, проба да пушне, не знам дали направи чекори. Со прекрасен флик врз Power, и сега Киксан е спремен. 360 проба, не му успеа. Стайлин. Ова. Трчај на А, уште му пишува. Малце пием тука во чатот, но нема везе, тоа 9-1 водат Good Game. Јас да не знам, за мене ова не значи нешто посебно, зашто сепак, иако не е како што беше порано, Train е сепак CT sided мапа, така да се очекуваат, можеби не како порано што беше 12-3 или така нешто халфови, односно полувремиња, но сепак 10-5, 9-6 не е толку надвор од нормалата. Не е прелошо. Така да имаат уште потенцијалот да се вратат машини, но мора тоа да го направат што побрзо. Имаат оваа рунда купено full buy, имаме едно AWP, три калаши и еден Скар. Не Скар, вау. Имаме 4-4. Ни смоук. Сеньор Вак. Сеньор Вак си го исполни името и буквално преку смоукот му даде хедшот. Така, и Стайлс очигледно покажува колку сериозно го сваќа овој гейм со M249. Сега има тимот на машини, изгледа ќе пробат да идат на Б, додека сите играчи на Good Game се наоѓаат на сајтот, додека кој ни е овој седмицава? Zfly ќе дојде позади 8Kid да видиме дали ќе го убие. Дали ќе... Не ми се верува. Каков тајминг, Zfly. Zfly проба да... Како да не се одлучи да го притисне левиот клик. Проба некако со тригер дисциплин да не го пукне, да проба да ги пронајде другите кантери. Но, уф, Киксан го сеньор. Го хедшотнува сеньор Вак и сега тимот на Good Game ротираат одма кон Б сајтот, каде што Стайлс, леле, еден до еден се наоѓаат тука Child и Киксан. Да видиме сега дали ќе излезе Child. Го бейта куршумот, тоа и го доби, сега знаат позицијата. Пак не го виде 8Kid дека го најфна и... А, не, тоа е Киксан, извинете. Киксан го најфна Child, значи никој не, значи треба да се научат тимот на машини, ако го гледаат геймов, нема да знаат колку пати имало некој позади нив. Значи колку пати се криле на прости места кај што не ги провериле. Сега Дани се одлучува да не му ни дропнат оружје на соиграчот. Дани со Дигл се одлучува да игра оваа рунда. Кеота. Четири, се извинувам, три калаши во рацете на Машин и Стайлс, како успеа да го најде хедшотот, не ми е јасно. Сега и демидж прави врз Стеф, паѓа тој на 61 HP, убав молотов тука да го избрка и подкани с молотовот. 1G. 1G in the chat, таа и мапата. 1G спамете, тоа е тоа. Го добивме и тој 1G што го очекувавме. Сега остануваат 2 на 4. Пауерди проба. О, Пауерди, каков шот, дали тоа беше несакајки или... Леле, Пауерди со каков шот преку смокот го утепа. Леле, дали сега ќе проба да го најфнат? Да, изгледа ќе проба да го најфнат Zfly, тимот на Good Game. Да, или со молотов пробуваат, но не, ете ќе изгори Zfly. Охо. Тимот на Good Game се забавуваат кој што може да приметиме на овој гейм. Леле, да можеме реплеј на тој шот што го направи. Клипнете го, дечки. Дечки, да, може да се клипне тој шот, беше disgusting. А, ете, гледам и сега една нова. Ама од другата страна па имаме Содов. Содов, имаме да Bubblegum и игра во точната позиција овој оружје. И го наоѓа килот, ете го оружјето. И си го смени тој Содов, си Тоа го спомнав и на почеток, го мислев дека со шатган во Popdog можеш да правиш лудори, независно колку пари имаш. Име сега, ма тимот, види, тимот на Good Game се толку агресивни, проба влегува сега во бек сајтот на Б, каде што изгледа тимот на Машини се спремни и ги очекуваат. Сега име што ќе Киксан пуша, но Стеф не го исконтролира тој спреј, Киксан го утепа. Стеф и остана на 32 ХП. Помати ми е, тука имаат уште една минута, можат полека да играат, ама ако играат дефанзивно, преку Ivy испуша, Power фрла нейт, нема да... О, Коби! И сега да видиме што ќе направи, Едкит го чека тука, Зифлај, дали ќе... О, му остави шатганот по чело. Сега Сеньор Вак испушал, се така во хел, добива два кил, сега гледа кај Тимейн, на Блу се крие Едкит, му фрла нейт, дали повторно кида за тој најф, спремни се, сакаат да го најфнат. Сега не знае дека Киксан се наоѓа позади него, релоуда, Киксан е на сајтот. Име Сеньор Вак прави, кај стоп сайн го забележа? Не! Сеньор Вак мисли дека испушал кај хел. Но, не, ете се видоа, да видиме сега Киксан дали ќе го најфне или ќе... А, но ете ја имаме втората рунда на Сеньор Вак со тој клач од 4 килс. А, ако ви кочи малце стримот, имаме некои проблеми со интернетот, но кои се решаваат моментално. 11-2 за Good Game. Целосно отидоа во мим територија, освен Powerdy. Имаме Negev, Swag 7, UMP. Првиот кил го наоѓа во оваа рунда Bubblegum. Styles го погодува Стеф. О, со тој флик не про... О, Киксан, Киксан со Негевот добива два лесни кила, реално Киксан никој не го очекуваше да е тука. Сеньор Вак сега со АВП го убива Стайл што испуша, сега проба да го најде и Киксан. Така го пронаоѓа, остануваат 3 спрема 2. Плентаат еве кај дефолт тимот на Машини, но со Бани Хоп Дани избега сите куршуми. Но ете го, повторно не го проверуваат. Повторно на некоја позиција, сокриен. У, се... Не, Сеньор Вак не се дава. Со клач. Сеньор Вак прв во неговиот тим со 11 фрага. 11-3, предност за Good Game. Последната рунда во овој first half. Име сега што ќе купат тимот на Good Game, а тоа се... Гледаме некој шатган, ауто, АВП, АВП и едно дигле, додека тимот на Машини се со full buy, со калаш и едно АВП. Child пуша, го пронаоѓа Powerdy, но останува на 11 ХП, што? Му се изнервира. Добро изгледа, беше нервозен за тој блок од неговиот тиммейт, но тоа нема везе. Сега Styles преку тие скали пробува да забележи некој противник од тиммейт, но Bubblegum пречека Style, Bubblegum добива уште еден, тоа е Киксан. И кај Хел сега се крие Дани со флеш. Два флеша пробува да пикне, да има дали ќе го... И така е, го посакува тој дигл и го убива Bubblegum и сега Сеньор Вакерино го убива Дани што се наоѓа кај Ivy и 8Kid останува сам со АВП-то. У, го забележува кај апер, тоа е Zifly, паѓа Zifly, од кој сега е изблокан од тој молотов, но тоа не важи за него, но... 11-4. Добро, три рунди. Има потенцијал. Така, не знам сега дали... 11-4 не е страшно за Трейн, искрено. Само треба, мора да земат првата пиштол рунда. Така е. Не до социјалното. Видиме што не очекува во вториот халф. Имаме четири диглови, еден P250. Од другата страна, буквално five USP-ња. Styles го отвара Б сајтот, прекрасен хедшот врз Стеф. Киксан сега ја презема одговорност. О, Киксан уште еден кил врз Сеньор Вак. Дали Киксан ќе најде уште еден? не, тоа е Child да го спречи тука Киксан со неговото USP. Е, сега Ејтки се пука таму со Bubblegum што го остава на 1 HP. И така е, Bubblegum паѓа, паѓа и Child, од кој завршуваат со 12 спрема 4. Кикец. Мјутирани сме, ајде. Очекува една пауза за скоро време да пробаме да поправиме овој проблем со интернетот, но за тоа време гледаме Styles со еден прекрасен дигл шот што пробува да испуша. Оу, Styles уште еден хедшот со тој дигл. Како го игра диглот тимот на Good Game, тоа е ненормално. Сега Стев го утепа, го пукаше по ноџињата Styles, Powerdy го, така е, Powerdy со уште еден one dig го пронаоѓа Стев, од кој сега од Pop Dog искочи. Ка не, ја мислам дека само со Diggles треба да играат Good Game. Толку се добри што нема како да ги спречат. Дечки, за кратко ќе има пауза и се враќаме веднаш, останете тука. Да видиме што се случува со интернетот. Дечки, се враќаме назад у гемот. Сега е релативно постабилизиран, после ќе ресетираме стримот, така да ќе ви кажеме после што како. Но да видиме сега како ќе се одвива ова. 13-4, предност за Good Game. Оу, Дани со Child беа еден до друг гушнати, но Дани го утепа Child попрво со дигл, додека 8Kid очекуваше пушот позади. На сеньор Вако станува целиот терот на својот тим, повторно да проба да клачне. Еден неуспех. Се скрини смок од 8Kid, пробува фейк дифюз, но не може веќе, куршуми сеньор Вак, не. Го бейтаат повторно за нож, сепак Styles му ги завршува маките со овој шотган. 14-4, огромна оваа предност веќе за Good Game. Економијата е многу слаба сега за машини, но купуваат што можат, бидејќи сакаат да земат уште некоја рунда да не заврши така за нив, додека тимот на Good Game може да видиме со шотган, MP9, све различно. Значи, сега ќе движат кон B сајтот Good Game, леле колку флеша изнафрлија, колку флеша ова, значи мислам дека кантерите се слепи 15 години, магла Скопје. Горе само кој беше тука? Не го гледам, видам. Боже, сачувај. Стеф. Излегува во перфектен момент. Го спречи Powerdy да плентне таа бомба. Но сега ќе ја плентне Дани. Киксан. Два прекрасни кила. Продолжува неговата ротација кон B сајтот, таму се наоѓа 8Kid има убава позиција. Стеф со два кила уште со својот дигл, сега останува 2 на 2, но 8Kid иде во позадина, како да е спремен со ножот. О, но ете, фала Богу, позиција. Нагоре и го. Но дали ќе го очекуваат 8Kid од тука, тој е со ножот изваден? Мислам дека да, не се ни обидува, ова е многу сериозно. Дали ќе Not like this. Нема шанси. Не, не. Не. Добро, добро. Не, не го фаќа тој мол, да, не го фаќа тој мол. Да, добро. Full defuse, 10 секунди. Петата. Проба suicide bomber да фрли молотов, да изгорат, да направат 1G и тоа не се случи. Така. 14 спрема 5. Малку зрак живот од машини. Но мислам дека тоа брзо ќе биде смачкано од Good Game. Така е. Пет калаши сега во нивниот тим, не гледаме веќе шотгани, аутоснајпери и такви работи. Јас да, аутоснајпер е окей во ова. Така и гледаме сега као full execute имаме на А сајтот, таму ги пречекуваат четворица дури од машини. Дали се спреми со ова, го бучка ни смокот, го пука, но навремено. Стайлз наоѓа уште еден кил, Zfly ја губи својата глава и тоа ни смок. Стайлз беше подготвен, но Bubblegum се сврте навремено, сега му скокаат со нож на Bubblegum, но направи еден кил. Сеньор Вак исто и тој го губи својот шлем. И тоа што е во шлемот и 15-тата рунда е тука за Good Game. Шлемови ќе имаат, ама пушки Така. Ќе имаат и нешто и пушки. Имаме, гледаме едно Пауза. Еве една пауза сега. Брат, епилепсија доби. Може на нас да се префрлиме додека не почне Вика геймот. Епилепсија доби од сите тие флешови. Од сите хедшотови и флешови епилепсија добил. Unpause, добро, само за тоа да го каже беше паузата, така да се враќа у геймот. Мора малце да се смири, да земе малце водичка, да се врати. Ај, добра е, пет рунди се викаат, изгледа се очекуваат овој да биде последниот, ова да биде последната рунда. Така. Видиме сега дали повторно ќе прават магла на А, не. Тоест, да, кој не фрлија флеша. Продолжува 8Kid со Дани со два. Дани со one тапа, низ смокот се искочи. Сеньор ваќе единствениот кој што врати, но продолжуваат низ конектор, влегуваат во Б. Тука играчите на Good Game мислам дека си тролаат, а таму со бомбата Styles го губи ротаторот, тоа беше Стев, си го трошат својот utility, Киксон со уште два кила и 16-5. Тоа му е тоа. Дечки, мислам, не знам што многу имаме да збориме за геймов, не е. Геймов, значи, кога заврши првата рунда, очекував да биде нешто многу интересно. Но да, после втората сватено беше. Некако стана све јасно дека Good Game ќе се предобри.